Бизнисот е со повеќе предизвици од било кога досега. Без помош, повеќето компании нема да преживеат до Нова година, категорични се од стопанските комори. Оваа цена на електричната енергија, бизнисите тешко дека може да преживеат до крајот на годината. Ние побаравме да се стави плафон на цена на електрична енергија до одредена сума која треба да го покријат бизнисите, а рестот, односно разликата, да ја покрива државата по моделот на државите од регионот. Во ваква ситуација потребна е креативност од страна на бизнисмените, но и реална итна поддршка од државата, сметаат и експертите. Да, неизвесноста убива сѐ. Мора да се објават мерки, мора да бидат конкретни, мора да биде искрена и владата со капацитетот фискален кој располага, колку може да помогне. Од друга страна, бизнисите мора да бидат разумни, да ја разберат оваа околина и да знаат да бараат поддршка онаму каде што треба. Ако не дискутираме сега и не ги пресретнеме со мерки и со ваква стратегија, верувајте, за 10 години од сега дискусијата ќе биде многу понепријатна. Затоа е важно да има ваква стратегија и да ги пресретнеме проблемите кои не очекуваат во иднина. Во оваа смисла отпочната е постапка за изготвување на национална развојна стратегија која треба да ги нотира сите проблеми со кои се соочува бизнисот, но и да понуди среднорочни и долгорочни решенија за нив. Секако, сѐ во ова според бизнисмените ќе има смисла само доколку сега се преземат итни и категорични мерки за спас на компаниите и зачувување на работните места.